До полноќ, како што рекоа дежурните пожарникари, новогодишната ноќ им поминала мирно без интервенции. Прилепскиот градоначалник Јовановски им изрази признание на членовите на противпожарната единица за нивната брза и навремена интервенција во текот на претходниот ден, кога спречија проширување на пожарот од опожарениот локал врз околните објекти во центарот на градот. Командирот на противпожарната единица Станко Колески го информираше градоначалникот Јовановски за лошата состојба на возниот парк, застарените возила и пред се недостигот од теренски возила. Градоначалникот Илија Јовановски притоа им вети на пожарникарите дека наскоро ќе добијат ново противпожарно возило, како и дел од опремата што недостига. Со тоа ќе се подобрат условите за што поуспешно функционирање на територијалната противпожарна единица, а ќе се вложат напори да се обезбеди и теренско возило. Прилепскиот градоначалник ја посети и дежурната екипа во полициската станица од општа надлежност. Дежурните полицајци рекоа дека ноќта поминала мирно, без нарушување на мирот и безбедноста на граѓаните. Многу интервенции немаа ниту дежурните екипи од службата за итна медицинска помош. За разлика од претходните години кога имавме интервенции кај лица во алкохолизирана состојба, годинава не е тоа случај. За среќа, граѓаните не се пожалија ниту на повреди здобиени како последица на користење на пиротехнички средства. На кусо имаме мирна новогодишна ноќ, забележа дежурната екипа. На сите дежурни екипи во новогодишната ноќ, градоначалникот Илија Јовановски им предаде скромни подароци.